Првата детска амбасада во светот Меѓаши го прославува својот 20 годишен јубилеј од формирањето на амбасадата. Незината активна работа за грижа, помош и поддршка на децата и заштита на правата за децата во Македонија. Нова тема за тоа како ќе се одбележува 20 годишниот јубилеј, како при тоа се одвиваат тековните настани и активности во Првата детска амбасада Меѓаши, зборуваме со Ана Битољану, кој што е представник од Меѓаши. Добар ден за вас, добро дојдовте во студиото на Алфа. Добар ден, благодарам за поканата. На почеток да позборуваме за јубилејот кој што го прославувате утре. Започнува во 11 часот настанот во Драмскиот театар. Има пригодна програма за овој настан. Повелете. Планирано е отварање во 11 часот, кратко враќање од страна на Меѓаши, после тоа презентација на филмот 20 години Прва детска амбасада Меѓаши. Потоа следува изложба на детски цртежи од основните училишта од Република Македонија. После тој дел е делот за новинари предвиден, изјави краток разговор и завршуваме со кратко дружење со коктел. Така, оно што го имам како информација, секако доаѓа од вас, дека и оваа година, како и предходните, Првата детска амбасада во светот Меѓаши во Република Македонија е координатор на глобалната недела на акција која се организира во над 100 земји од светот секоја година во последната недела од април. Темата оваа година за глобалната недела за акција е големата слика, која што секако ќе биде представена преку цртежите на деца кои ќе бидат изложени во холот на Драмскиот театар, а тоа ќе биде нели утре. Целта на кампањата е вклучување на сите деца во образованието и искоренувањето на неписменоста и сиромаштијата. Така е, една од важните работи кои што ги работиме е и посочување на проблемот дека многу деца не одат во училиште, а од друга страна паралелно со тоа тече и процесот да се обидеме да се стигне до што е можно поквалитетно образование. Така да е тоа проблем од некои два агли. Минатата година акцентот беше на вклучувањето на жените и девојчињата. Некаде оваа година ќе се представиме со преку таа како дел од големата слика со тие детски цртежи. Во секој случај обидот е да се покаже солидарност на едно глобално светско ниво, но истовремено и за претпоставувам како во нашата земја така и во сите останати земји на еден проблем кој што најчесто се игнорира. Тие деца се невидливи. Оно што го гледаме се или на што можеме да помислиме се некои питачи на улица или нешто така, меѓутоа многу деца кои што не ги гледаме во некои дефинирани позиции секојдневно не идат во училиште. Споменавме дека како дел од оваа програма по повод јубилејот ќе биде прикажан и документарен филм. За оние кои што ќе сакаат да присуствуваат, би било добро да образложиме од што всушност се состои документарниот филм кој што ќе може да се погледне. Документарниот филм не е врзан конкретно со глобалната кампања за вклучување на деца во образование. Тоа е обид да направиме еден краток, да не бидеме премногу долги и обширни со се она што Меѓаши го прави. Оваа година со посебен акцент на една од програмите кои што тековно се развива и добија на важност, а тоа е борба против сексуалната злоупотреба и педофилија. Така да напросто еден како краток мозаик што се е сработено. Доста е тешко да се разговара и да се направи нешто кратко за толкав долг временски период. Меѓутоа, тоа би рекла, ете, филм на мене конкретно за оваа пригода. Како изгледаше, односно како се организираше работата и изработувањето на детските цртежи кои што ќе бидат изложени по повод јубилејот? Како на тоа реагираат децата кои што се автори на цртежите? Тоа не е моја конкретно поле, јас сум врзана во делот кој што е мировно образование. Меѓутоа, она што е стандарден принцип на Меѓаши е поттикнување за развивање на потенцијалите на самите деца. Ништо со присила, ништо со наметнување, ништо како на нас возрастните не изгледа дека би било добро од нивна страна, него да отвориме простор во кој што они може да се искажуваат. И при тоа да биде што е можно по-лесно, по-ведар целиот процес, по-креативен, по-детски би рекла. Во најубавата конотација на зборот. Така, ќе направиме една мала ретроспектива и по овој повод, но и едно подсетување за тоа што всушност работеше амбасадата во минатите 20 години. Од незиното основање се разбира, логично, 92-та година. Пред основањето на Меѓаши 92-та, оваа идеја беше иницирана од Душко Томич 91-та година. Меѓаши името го доби заради тромеѓата помеѓу Босна и Херцеговина, Србија и Хрватска. За жал, идејата не заживеа регионално или како и да е, меѓутоа во Македонија фати многу убав корен.
Јас кога размислам за почетоците, не сум со Меѓаши од, не сум 20 години, некаде 12-13 може тука негде. Што е доста доволно да знаете и за да, и мотивно да сум врзана и да се чувствувам како дел. Што год да соработувам и работам по регионов и светов, они да ми се некој вид на матична организација моја. Идејата започнува, впрочем, пред да се знае што се невладени организации, пред да постои некој организирање, напросто двајца луѓе или пред се од Гордана Пирковска Змијанец, која што гледа ужаси на телевизија и вика нешто мора да се направи. И тоа често го забораваме, бидејќи во останатите земји невладените организации често се јавуваат, поттикнати од поразвиени земји, од потреба за поголема демократија и така натаму. Ова е автентично домашна реакција на некои случувања кои што не можеле да се помират. Ги гледаат бегалците од Босна и Херцеговина, решаваат дека нешто мора да се направи, успеваат да се организираат различни видови и на конкретни и посредни и непосредни помоши, исто текот на времето се сваќа дека е тука цел корпус на детски проблеми и права на кои што треба и мора да се работи. Сведоци сме на голем број проекти и кампањи кои што ги организираше Меѓаши минатите години. Ние при тоа тука како телевизија и како редакција имавме можност тоа да ми го прикажеме на нашите гледачи преку прилози, но и преку интервјуа кои што сме ги имале секако со вашите колеги и истовремено представници на Меѓаши. Оно што вие го правевте, целевте или секако да се исчистат и неистрекни случаи, несакани случаи кога станува збор за малтретирањето на децата. Но еве да сумираме после 20 години, кој е вашиот впечаток? Колку и дали ја постигнавте вашата цел и дали успеавте да ја намалите бројката која што секако беше на големо ниво? Ја би рекла да. Многу голема работа е направена. Ние сме стално незадоволни кошто може и подобро и повеќе. Меѓутоа, не само во решавање, во давање јавен простор, по зборување за некои работи. Не така дамно не се зборуваше, да се потетиме тоа, не знам колку далечно минато. Ниту за кршење на детски права. За децата беше важно како да бидат послушни и како се однесуваат кон надвор. Не да ги користат и познаваат своите права, ниту пак да бидат активни во било што што се однесува до нив. Они беа пасивни примачи на оно што возрастните го решава. Ја би рекла дека многу е направено. Во различни правци и различни програми се отвараат нови полења на работа. Меѓутоа, времењата не се лесни, ниту пак проблемите се решаваат преку ноќ. Оно што е интересно за Меѓаши е дека постојано сме отворени со некаков сензибилитет да видиме што е ново, на што мораме да обрнеме внимание. Доколку и физичкото насилство, да кажеме, во некој период не било проблематично, ниту се казнувало, кои се сега формите на насилство или на повредување на детските права, кои што не се толку видливи и лесни за препознавање. А тука се и детски центар, и СОС телефон и различни работилници и мировно во образование што не толку конкретно, меѓутоа е дел од таа поголема слика. Од тоа што може да излечам од вашиот одговор е дека токму тие проекти и кампањи кои што ги организирате и ги правите се однесуваат на она што е како моментален проблем, но тоа не значи дека тие проекти и кампањи во континуитет не продолжуваат и понатаму со иста цел. Некои се затвараат, некои се предложуваат, нови се јавуваат. Оно што е интересно е дека сме отворени и расположени за соработка со сите државни владени институции, меѓутоа ние по самата своја дефиниција мораме да бидеме истовремено и критикувач јавни. Проблемите се решаваат со заеднички сили. И начелно ние сакаме да стигнеме до некоја позиција, да не мораме ние да се бавиме со некои работи, тоа да го прават одредени институции независно од нас, да нема потреба веќе ние да дигаме древа. Кога веќе сме кај тоа, дали се слуша вашата критика и дали за ваквата организација на цело што го правите како делот Меѓаши сите активности имате поддршка? Јас би рекла да. Тоа е клучно прашање. Често кога разговараме, некои не се согласуваат или се не потполно согласни. За 20 години работа и предаденост покажано е дека сме тука за тоа поле на работа. Повеќето, колку кроз формални, толку и кроз неформални канали ни се обраќаат, како поединци, поединки, така и институции, меѓутоа просторот е за напредок и за подобрување секој пат отворен. Од друга страна, имавме и добра перцепција од граѓаните и граѓанките на Република Македонија, дека не препознаваат и ни даваат доверба во смисла од невладени организации кои што ги познаваат.
Го споменав ми SOS телефонот, бесплатната линија, каде што засегнатите граѓани или пак деца може да се јавуваат и искрено да го кажат својот проблем. Иако на почетокот не постоеше таа доволна отвореност за да се кажат или да се принесат некои интимни информации кои што всушност се во врска со проблемот кој што го имаат граѓаните, но колку што имам информација е дека од поставувањето на оваа бесплатна SOS линија па се до ден денес бројот се повеќе и повеќе се зголемува. Да, треба да се креира и во тоа исто учествуваме. Една култура во која што ќе можеш, ќе имаш доверба да се јавиш, ќе имаш доверба дека таму кај што се јавуваш нема да биде злоупотребено тоа што ќе го кажеш и дека осим првичниот чирупко да си олесниш на себе, нешто може да биде превземено и понатака проблемот да ти се реши. И тоа апсолутно не радува. Так, вие сте добар тим во Меѓаши, заедно соработувате, познаваме голем дел од вашите колеги. Колку е битна координираноста и комуникацијата и соработката меѓу членовите на тимот за секако овозможувањето на ваквите проекти? Прашат, една од најубавите работи со Меѓаши е што огромен волонтерски труд помина низ нашата организација. Некои луѓе заминува порано, некои подесна, некои останува подолго и така натаму, меѓутоа порано или подосно во некој вид на соработка и контакт остануваме едни со други. По патен си со оние на иста програма на која што работиш. Ако сум на мировно образование, по патена сум на тие луѓе, меѓутоа ме интересира и сакам да знам што работат и другиве делови. Или барем да имам на ниво на информација да знам дека се добро и дека може да го работат понатака тоа што го работат. Так. Се трудиме да ги тие структури, да имаме некој контакт на човечко ниво. И да ги балансирате работите онака како што треба. Го прославувате 20 годишниот јубилеј, понатаму продолжувате со заеднички сили, но и со ист интензитет во остварувањето на оние цели кои што ви се зацртани. Што понатаму во Меѓаши? Па, јас лично би сакала да не видам како најпосле финансиски стабилна организација, пошто имало немало финансии, ние работиме. Меѓутоа ми се чини дека како за Македонија така и за регионов овој би било значајно да после 20 години докажување можеме да се бавиме чисто програмски и да голем дел од енергиите кои што ги вложуваме не идат на обезбедување средства за работа. Овој прекрасен пример е дневниот центар за деца кои што се на улица. Без оглед имале или немале донации, тие деца ќе бидат прибрани, избањати и ќе им биде дадено за јадење колку се може некоја образовна компонента ќе биде изведена. На крајот на нашиот разговор ќе ви го честитам уште еднаш 20 годишниот јубилеј, ние утре ќе бидеме таму и ќе можеме да го проследиме настанот и ви посакувам успеси, добри резултати во понатамошната работа. Ви благодарам, Ана, што бевте наш гост. Благодарам вас. Продолжуваме понатаму во ПОРТИК со реклами, а потоа се враќаме со следните содржини.